I listen to your words, don't stop to talk. Everything you say is from the heart. You said it to me and only me. We travel together over the sea. Ако на крајот на годината има избор за најзгодна Македонка, тогаш е повеќе од јасно дека првото место ќе ѝ припадне на фитнес моделот Ана Стојанова. Дефинитивно оваа наша убавица е без конкуренција, а доказ за тоа е овај што вие го гледате. Екипата на Ексклузив доби покана да присуствува на снимањето на фотосесијата и нема потреба што да се каже. Уживајте. Only love to you. You're my whole heart. I know you love me too. Every day I fall for you again. Здраво, Ана, која е причината денес што сме тука и те собрани? Здраво, Васко. Значи, денес правиме фотосесија, се собравме за тоа, за мојот сајт кој што ќе биде готов наскоро. Во него девојките кои што веќе ме следат на Инстаграм профилот ќе имаат можност да видат за што се работи, а внатре ќе бидат опишани и објаснати детално моите програми за слабење, а другата е за дефиниција, односно за мускулна маса. Ана, од каде идејата за, ете, ваков сајт? Васко, во минатиот прилог ти кажав зошто, како е мојата приказна и зошто ја започнав да се занимавам со фитнесот. Тренирам речиси 7 години, тоа е често прашање кое го добивам од девојките, континуирано. И голем дел од нив започнуваат да ме прашуваат која е мојата тајна, кои се вежбите кои ги работам, со што се исхранувам и така ми дојде цела идеја да започнам со сето ова, затоа што добивав комплименти и прашања од многу девојки и мислам дека ова е тоа што сакам да го работам и спремна сум да помогнам на многу девојки. Ана, дали ова ќе ти биде прва професионална фотосесија во Македонија? Па да, ова е прва фотосесија, многу сум среќна и многу сум возбудена, да. И мислам дека ќе биде одлично. Ана, што све ќе има на сајтот? Што све ќе можат да видат, нели, твоите обожаватели на овој сајт? На сајтот ќе бидат веќе постоечките програми за слабење и дефиниција, а другата е за мускулна маса. Но сега ребрендирани и подобрени со нови рецепти. Исто така планирам да имам и емисија на Инстаграм ТВ, која што ќе биде за готвење. Значи, на тој програм ќе оставам рецепти, здрави рецепти, кои што ќе им помогнат на девојките, нели, нормално да го постигнат резултатот кој што го сакаат, а и ќе им дадам нови идеи за готвење. Ана, што ќе се разликува твојот сајт од останатите, ете, такви сајтови за здрав живот? На мојот сајт, девојките кои што ќе дојдат на мојот сајт ќе можат да пополнат прашалник кој што автоматски ќе им одреди за која програма се. Тоа е нешто што е поразлично од програмите досега. To